премиерот Заев, вице-премиерот Ангјушев и министерот за транспорт Сугарски денеска во Прилеп на средба со стопанствениците од Пелагонискиот регион. Компаниите од Прилеп и Битола учествуваат со 12% од бруто домашниот производ. Се соочуваат со недостиг од квалификувана работна рака, особено средностручен кадар. Поради ова, владата нуди решение преквалификација на 50% од невработените со основно образование и визна либерализација со цел и странците полесно да дојдат до работно место во земјава. Дел од нашите квалификувани кадри кои што не можат да најдат работа овде во делот на соседството можат подобро да најдат работа, но и делот квалификувана работна сила која што во соседството има може да најде овде работа. Тоа е во делот на европската економска агенда за регионот и верувам дека ќе успееме тоа да го поставиме, но и либерализацијата на одредени визни режими за одредени земји кои што досега имале виза, ако сакаат да дојдат во нашата земја, не само како потенцијални работници, пред се како туристи, како, не знам, потрошувачи или слично секој карактер. Тие дебати се отворени во владата. Верувам дека сите министерства ќе ги дадат своите мислења. Ние скористивме приликата денеска од комората да слушнеме. Тие гледат надеж за квалификувана работна сила и преку ваквите механизми. Владината делегација изврши увид и врз работата на трасата на гасоводот од Неготино преку Прилеп до Битола во должина од 90 километри. 36% од работите се завршени. Сега на гасоводот се работи на потегот од Беловодица до превојот Плетвар. Над 1 милиарда и 500 милиони денари се обезбедени за оваа намена. За домакинствата и индустријата, што во иднина ќе се поврзуваат на газификацијата, на место 18 ќе се плаќа 500 ДДВ. 36% од овој лот 2, тоа е од Неготино до Битола, е целосно направен. Очекуваме уште поинтензивно да се работи во овој период, се со цел да најбрзо ги реализираме не само капиталните инвестиции во овој дел, туку овозможиме голем бенефит на граѓаните во Пелагонискиот регион. На лотот од Скопје до Гостивар, исто така интензивно се работи, таму се најголем дел на проблемите надминати, 30% веќе ме сработена работата, многу слично како на овој лот, исто така е отворен фронт, се со цел да тоа повеќе од 350.000 население таму биде исто така задоволено. Премиерот Заев со соработниците денеска се сретна и со дел од вработените во Еврокомпозит. Е обезбеден и најден, значи, инвеститор, кој што ќе и ја санира состојбата во компанијата, во најголем дел ќе се погрижи за вработените, тоа е наш приоритет, значи тие да бидат обештетени во најголем дел, а истовремено баравме да продолжи со активностите во фабриката, бидејќи ништо не сме направиле доколку не обезбедиме да таа фабрика и во иднина работи. Локалните власти и владата во иднина во континуитет ќе соработуваат со компаниите со цел да се надминат административните проблеми и истите да можат подобро да ги користат европските фондови.